Понеделното рекреативно планинарење од Пониква преку Касиро и Рамно брдо до манастирот Свети Спас и назад преку Лисо брдо до Пониква, Гард од Кочани ги заврши овогодинешните масовни рекреативни планинарски активности. Активностите на Сдруженијето на Гард од Кочани не се со цел за афирмација на Гард, туку исклучиво се во интерес на граѓаните за подобрување на нивното здравје. Огромен и загрижувачки е бројот во Македонија на граѓани кои не се вклучени како членови на спортски клубови и друштва, и токму затоа, за овие граѓани, се создадени ваквите здруженија со кои работат оспособени волонтери. Гард од Кочани како масовен спорт и помага на граѓаните од сите возрасти, па и на инвалидизираните лица, да се вклучат во спортот како рекреација, во конкретниот случај движење во планина како најздрава физичка активност. За таа цел, според изјавата на председателот на Гард од Кочани Никола Серафимов, се формираат 2, 3 па и 4 групи, како што беше тоа и неодамна при планинарењето и рекреативното движење низ Пониква и Осоговските планини. Најподготвените учесници се искачија на Царе врв, втората група до врвот Китка, а третата до манастирот во Небојани, додека четвртата група, во која имаше и инвалидизирани лица, отидоа до Бела река. За учество во активностите на Гард не е потребна членска книшка, ниту пак здравствен преглед. Доволно е да си има желба, човек сам да си помогне на своето здравје, истакнува Серафимов. До сега најмасовна спортска рекреативна манифестација е од пред 10 години, кога од ловечката куќа преку ловниот резерват до манастирот Свети Пантелемон пропешачи околу 500 симпатизери на Гард од Кочани, кои беа дојдени со 7 автобуси. Меѓу нив ги имаше и рекреативци на Гард од Скопје и по еден автобус од Прилеп, Куманово и секако од Кочани. Спортот како рекреација е потребен на секој граѓанин и како што има доживотно учење, така е потребно и доживотно спортување. Граѓанската асоциација за рекреативно движење Гард е членка на Интернационалната асоциација за спорт и култура ИСЦА со седиште во Данска, која оваа деценија ја прогласи деценија на спортот за